Благодарам, потпретседателе, почитувани колеги пратеници, почитувана македонска јавност, почитувани студенти. Денес на дневен ред е законот за вредносни ваучери, со кој што предвидуваме ваучери за набавка на електронски уреди во форма на лаптоп, персонален компјутер или таблет. Право на овој ваучер ќе имаат сите студенти до 29 години кои што се запишани во учебната 2025-2026 година и со оваа финансиска поддршка од државниот буџет се издвоени 850 милиони денари, за секој студент 15.300 денари, а ќе се опфатат над 55.000 студенти. Почитувани студенти, почитувани македонски граѓани, ВМРО-ДПМНЕ пред изборите се обврза дека ќе биде најголем сојузник на младите. Покрај многуте проекти кои што ги вративме, Купи куќа за млади, грантови за вработување на млади лица до 10.000 евра, мерката Млад земјоделец, еве конкретно продолжуваме и со фокус на студентите. Разликата меѓу нас и оние кои што сега седат на прсти од левата страна е тоа што тие ветуваа студентски градови со читални библиотеки, фитнес центри и театри кои што никогаш не ги видовме. Оние кои што ја оставаа зградата на ФФК и Финки на неколку илјади студенти недовршена 7 години и студентите немаа пристојни услови за студирање. Оние кои што правеа партиски списоци за сместување во студентски домови, кои ги делеа студентите на подобни и неподобни. Оние кои што не беа способни да испечатат книги и оние чии што пари од Министерството за образование наместо да завршат во студентите, завршуваа во фирмите на ДУИ како Арберија Дизајн за печатење на учебници кои што никогаш не ги видовме. Целта на овој закон, почитувани студенти, да се вратам на законот, е дигитална писменост, еднаков пристап за сите студенти до електронски уред и развивање на технолошката писменост. Она што нас не разликува, колешке, од вас е тоа што ние работиме, она што го ветуваме го испорачуваме и не ги лажиме студентите. Уште многу, уште многу години студентите нема да ви го заборават тоа што им го направивте изминатите 7 години. Благодарам.